Благодарам, господине Џафери. Јас сосема накратко, ни цела минута нема да одземам од вниманието на колегите пратеници. Сакам само да информирам јавноста дека овие седум-осум точки кои што се во делот на објавување огласи од страна на Собранието, а се по предлог на неколку колеги наши пратеници од владеачкото мнозинство, опозицијата не доби никаква информација дека се планира таква постапка, што во пракса во подолго време и се случува, без разлика, значи, легална е постапката, не го спорам легалитетот на постапката, но мислам дека ќе беше покоректно за вакви постапки да добива опозицијата информација дека се планира, а да не биде информирана врз база на СМС порака, која што практично беше во време на закажан почеток на седницата. Значи, седницата беше закажана во 11 часот, а ние СМС пораките ги добивме во 10:30 отприлика. И бевме затекнати во тој поглед. Затоа ја искористив можноста да укажам дека тоа не е добра пракса. Благодарам.